Одам на грозје, не одам на школа за тоа. Да збираме пари да помогнеме на мајка ми и на татко ми дома. Ова е судбината и секојдневието на секое четврто ромско дете од Штип, кои месецов, наместо на училиште, се на лозјата. Од вкупно 390 Ромчиња запишани на училиште, дури 88 не се на настава. За 39 од нив, родителите дале изјава дека ќе отсуствуваат од училиште. Осум ги повлекле без никаква најава, а 41 дете на настава не е редовно, односно повеќе е одсутно отколку на часови. Ваквата состојба уште еднаш ја потврди неможноста на институциите да ги задржат децата на училиште и покрај сите превземени активности. Вршиме посета на самите семејства, разговараме со самите родители за важноста и значењето на образованието, како и во однос на оние придобивки кои што би можеле да ги добијат доколку нивните дечиња го посетуваат образованието. Ова се повторува секоја година и покрај високите казни за непосетување на настава. Тука би ја спомнал санкцијата од 1000 евра, значи за непосетување на настава, каде што овие парични средства ќе треба да ги платат родителите. Сепак, дека нешто драстично ќе се смени е малку веројатно. Свеста за посетувањето на училиштата очигледно не е многу висока, а кога се работи за казни, на оној што нема и онака не може ништо да му се земе. Родителите тоа го знаат, па веројатно и затоа секој септември децата берат грозја наместо да пишуваат букви и бројки.